още мога да преда. Сега се преждат така. Знам, знам, сега че ти дадем. Формула 1. Дай сега. Жени ме малече, ни ме, жени ме стара ле мале, женек да одам. Жени ме стара ле мале, женек да одам. Dor de mi stara le male, ruba prilega. Dor de mi stara le male, ruba prilega. Dor de me male, dor de me. Во ми сакая. Дорде ме стара ле мале, во ми сакая. Браво! Супер!